Околу 1200 мина медицински персонал со договор на дело кои што беа отпуштени од болниците низ Македонија. За неколку денови требало да се вратат на работа. А според министерот Таравари се очекува истите да добијат и решенија за трајно вработување. Временскиот рок за вработување бил продолжен поради новите систематизации, кои што се правеле за 600 приватни специјализации кои што требало да ги има во 2025. Така да ја гарантирам дека не дека ќе им се продолжат договорите, туку овие ќе земаат и решенија. Ние веќе тоа го најавивме, а на 30 декември го поминавме и во влада, и здравство и финансии. Директорите нормално сега ќе отвараат конкурс и договорците ќе ги примаат, меѓутоа не мора 100% од тие што биле на договор. Може би и најверојатно, и ја имам информации дека некои од тие договорци не се компетентни, не работат како што треба. Така да директорот има ексклузивно право 10%, 20% или неколку од нив, или сите да ги задржи. Во болницата во Прилеп со договор на дело има околу 120 медицински лица, кои што очекуваат да се вратат назад. Прилепската болница планира наскоро да испрати и 30 лекари на специјализација. Во моментов, во болницата има вработено 15 општи лекари со договор на дело, кои што не можат да се пратат на специјализација пред да добијат решение за вработување. На сите одделенија треба да се вратат по еден, двајца доктори. На гинекологија моментално се враќа една докторка, сега пред една недела заврши со специјализацијата. На ортопедија треба да се вратат двајца доктори од специјализација, хирургија двајца доктори од специјализација. Во најскоро време треба да имаме девет приватни специјализанти. Некои се во завршни години, некои се во средина на специјализацијата. Златко Јахов е првиот хирург кој што од Германија се врати во Македонија и сега ќе работи во Прилеп. Вели дека парите се доволни што се земаат тука, а предности си има и тоа што си дома. Па, задоволството да се работи со свој народ е првото. Стручноста која што се стекнала да се покажи, да се примени, да се сподели со колегите. Нормално, сите други предности кои што ги нуди татковината. А парите се доволни, значи, тој стил на живот задоволува оваа плата. Истото во Германија, само треба десеткратно да е повисоко, бидејќи е посложено, поскапо. Јас сум преблагодарен, значи, од Германија, можам да кажам, најдоброто го зедов и сакам да го донесам, да го прикажам тука. Никој не е подобар од нас, мислам, немајте дилема. Дури и обратно можам да кажам, чим од нас зависат и ние одиме таму, и многу работиме и многу сметат на нас, не е можно ние да не можеме дома да се организираме и да бидеме добри исто така. Во Прилепската болница денеска беше промовирана и нова опрема, вредна 20 милиони денари. Лапароскопски столб за уролошкото одделение и артроскопски столб за ортопедското одделение, потребни за посложени операции.